Вода му ја руши куќата од сите страни на Горан Велоков од Звегор. Во прашање е една година несаниран комунален проблем. Според Велков, доколку ситуацијата остане ваква, а водото продолжи да напаѓа, проблемот за него ќе биде огромен. Дома ми фади и у спратот дека живеа два пати ми фади вода и у старата куќа подрумот дека ми е и таму ка си тече вода, значи не фади, тече како река. А дошко има затоа што е откопан, а асфалто дека состави цевката и не е санирано веќе една година. Штетите според Велков се огромни, а има опасности од рушење на куќата. Треба да мена лавина, треба да мена кујна, две машинки, ама ајде, подруму това е. Ама фората е што ќе падне куќата, затоа што водата влази у подруму и се доат темелите. Велков веќе стапил во контакт со општина Делчево, но оттаму му рекле дека тоа треба да го поправи изведувачот. Разговарав со градоначалникот, рече ќе прати да доат комунален инспектор, вика инспекторот рече тоа не е моја надлежност, ќе дошли, требало да санираат тие што се изведувачите. Сега Велков се подготвува и за на суд. Да, ја два пати имам поплава, два пати викав полиција, има си записник у полицијата, има слики до ден денеска слика, па ќе тужа, да. Проблемот со изведувачите е присутен речиси во сите општини, бидејќи се погласни се информациите дека работат крајно непрофесионално и неодговорно. Во Штип, изведувачот мораше на неколку места да реизведува на свој трошок, а слично се случува и во други општини.